Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Дали ќе го гледате светското фудбалско првенство и за кого ќе навивате? Ова е денешното прашање на репортерот на Радио Илинден Мелбурн. Од 12 јуни до 13 јули започнува светското фудбалско првенство во Бразил. Оваа земја повторпат ќе биде домакин на светското првенство, по она во 1950 година. Бразил покрај Мексико, Италија, Франција и Германија ќе биде петтата држава која ќе биде домакин на светско фудбалско првенство. Еуфоријата е најголема пред почетокот на ова 20. Дали ќе го гледате ова првенство и за кого ќе навивате? Секој ќе гледам светско фудбалско првенство и ќе навивам за Холандија, а и тимот на Англија, мислам дека ќе ги исполни моите очекувања. Да, со нетрпение го очекувам да почне. Мои фаворити се Бразил и Холандија. Од секогаш ми била Холандија као фаворит репрезентација, сега е Бразил нека домакин и затоа ќе најавам за нив. Да, ќе го гледам светското фудбалско првенство оваа година и мислам дека повторно ќе навивам за Шпанија, бидејќи се едноставно еден харизматичен и симпатичен тим. Да, ќе го гледам, ќе најавам за Бразил. Не гледам фудбал. Граѓаните со задоволство ќе гледаат фудбал, заедно со семејствата и со пријателите. А најголеми фаворити за освојување на првенството се домакинот Бразил и Шпанија.